На прагот сме на новогодишните и божиќните празници, а граѓаните се веќе растрчани по пазарите и маркетите. За едните цените високи, другите велат се движат во рамките на очекуваното. Искуството пак говори дека пред ваквите празници, цените на производите на пазарите и во маркетите се сѐ повисоки. Се наближуваат новогодишните и божиќните празници, дали има поскапување на намирниците, на месото? Артиклите, да. Как да кажам? Има, има, има. Има, има и тоа многу, не малку. Многу. На што најмногу забележавте дека И салати, и овошје, па за млечното да не говориме. Домати. Млечните производи, салами, тие, Месни само месно. производи, да, да. На што може да, што друго да кажеме? Ајде. Ако вие знаете повеќе, кажете бе, деца златни. Тоа не се влева у продавница со илјадарка, не ќе дојдеш празна торба. Не, нека каже човек. Има, има. На што сте забележале најмногу да има? Зеленчуко, краставици, зелката и мејасто и она покачено. Е, све. Ма општо земено сите производи, така, ретко некои производ да се пониска цена. За месо да не говориме. Се е поскапено, туку тоа мора да се прилагодиме према времето што го живееме, да. Има, има, има. Така, на што најмногу забележавте дека има поскапување? На се, и на месо, и на овошје, на се. Не се осеќа. Има ли поскапување на месото, што мислите? Не, ние не купуваме, не е поскапено месото. Граѓаните кои ги прашавме велат дека има поскапување и на месото, кое најмногу се троши за време на празниците, но не го делат истото мислење и трговците. Како по обичај, домашните трговци пред секој поголем празник ги покачуваат цените на месото, но за оваа година велат дека нема покачување и дека цените се исти како ланските. Најмногу купуваат свинско и телешко месо помало, а готови производи, колбаси, кебапчиња, ово за божиќните и за новогодишните празници. Сѐ уште не се чувствува толку раздвиженост, ама почнува полека, полека. Почнаа да доаѓаат и странци и така, значи, ќе почне и повеќе. Да. Дали има разлика во цените за разлика од лани пред Цените се исти како минатата година. Нема. Пред овој што беа мерките се исти, значи. Нема поскапување. Нема поскапување на ништо, сѐ уште по стара цена. Инаку, годинава, како што велат трговците, цената на месото пред празниците останува како ланската и нема покачување. Пилешки стек чини 275 денари по килограм, телешко месо 450 денари по килограм, јунешко 540 и свинското месо околу 400 денари по килограм.